Ирационална е секоја поврзаност која што е несоодветна со функцијата која ја извршува новиот директор на Бирото за јавна безбедност, Сашо Тасевски, оцени партискиот портпарол прашан за обвинувањата на опозицијата. За време на упадот во собранието, Тасевски беше еден од обезбедувачите кој направи жив ѕид помеѓу напаѓачите и пратениците за да ги одбрани нивните животи. Освен што целата своја кариера ја поминал во МВР, Тасевски е и доктор на науки во конкретната област, што ги демантира обидите на опозицијата, неговото именување да се прикаже како партиско, нагласи Бошњаковски. Владата може да го каже тоа што го кажавме веќе, дека се работи за исклучителен професионалец, човек кој што целата своја кариера има поминато во Министерството за внатрешни работи, доктор на науки, помеѓу другото, и сметаме дека било каква негова поврзаност која што е несоодветна за функцијата која што извршува е комплетно ирационална. Одлуката за негово именување беше донесена едногласно на последната владина седница, откако Лазе Велковски беше разрешен поради аферата со службениот џип во Грција. Тасевски ги доби симпатиите од јавноста, токму со неговото постапување на крвавиот 27 април, кога ги штитеше животите на пратениците и медиумските екипи. Неговото доаѓање на чело на Бирото за јавна безбедност е поздравено и внатре во министерството. Според нашите извори, Тасевски ја ужива довербата од професионалците во МВР. Бирото за јавна безбедност беше критикувано од јавноста кога не си ја изврши својата функција при упадот во законодавниот дом, а поранешниот директор Митко Чавков е повикан на одговорност за загрозувањето на животите на присутните.